Општина Могила прославува 20 години од своето формирање. Со низа настани во текот на целиот ден одбележан 12 септември, ден на основањето на Општина Могила. Формирањето на општината беше утврдено со Законот за територијална поделба на Република Македонија од 1996 година. Овој свечен ден денеска, значи, почнуваме, како што гледате, од утринските часови. Имаме во 9:30 свечена седница на Советот на Општина Могила, каде што на таа свечена седница ќе се потсетиме на она во минатото, кој бил, што бил, кој придонесе за Општина Могила. Потоа имаме отворање на Парк 2 во Могила, тоа е кај црквата Свети Арангел во село Могила, и како што гледате, после тоа отворање на плоштадот во Општина Могила, каде што направивме едно прекрасно место, јас би рекол како граѓаните во Општина Битола на Широко што можат да пијат кафе, точно и граѓаните на Могила во утринските часови доаѓаат и во текот на денот да пијат кафе и да разменуваат мислења токму на овој плоштад. После на пладне имаме отворање на ликовна изложба. Тоа е крвомаѓе на нашиот ликовен уметник Николче Српчански, каде што могилчани по втор пат, значи, еднаш беше таа изложба отворена самостојна во Битола, денеска ќе можат лично могилчани и пошироко граѓаните од Општина Могила да ја посетат оваа изложба на нашиот сограѓанин Николче Српчански. И во вечерните часови, оној забавен дел, каде што ќе дојдат, значи, во масовност сите граѓани од Општина Могила, тука ќе има забавен дел, ќе има коктейл. Вкупната територија на општината зафаќа 22.363 хектари, а ја сочинуваат катастарските општини на 23 села. Најнови податоци немаме од она што го знаеме, значи имаме околу 6700 жители. Мислам дека наталитетот е во благ пораст, миграцијата веќе како да не постои во овие години. И тука спаѓаат 23 населени места, од кои би рекол 15 се живи села, кои што треба многу да се вложува, и затоа што луѓето кога творат, кога прават нови куќи, нови објекти, нови земјоделски стопанства, го заслужуваат, значи, оној подобар живот, поквалитетен. Селото Могила најверојатно името го добило по повеќето тумби могили распоредени по целото село. За селото Могила првите податоци датираат од шестиот и седмиот век. Во документите, преписките на Теофилакт Охридски, Могила се споменува како стопанство и на Охридската црква. Во првите турски документи пак од 15-тиот век селото Могила се споменува како Мездра Могилани и брои 103 семејства. Во повоениот период после 1944 година формирана е Могилската општина како една од 15-те ново формирани на подрачјето на Битола. Ги вклучувала селата Долно Оризари, Горно Оризари, Карамани, Трн и Могила.